Robert Lazarovský. Центрира за Попин. Помага со бројот Сумбар Њарчевски. Тоа е решение за играта против Попин. Веднаш да биде удвоен. Еве се го далечи на извореден удар. Како гол на Милушев! Од никаде евро гол на Милушев со левата нога. Составот на Хоризонт турново поведува со 1:0. Со еден од најубавите голови во нашиот шампионат. За Хоризонт турново постигна еден ретко виден гол од преку 35 метри неодбелжан. За Хоризонт турново постигна еден ретко виден гол од преку 35 метри неодбелжан. За Хоризонт турново постигна еден ретко виден гол од преку